Во Обштина Валандово функционираат 4 детски градинки кои во оваа воспитна учебна година примија 215 деца. Како што истакна директорката на детската градинка Калинка Валандово, Дафинка Георгиева, градинките се изградени во поголемите населени места, се со цел да се задоволат потребите на родителите, но и поради големиот број на дечиња кои живеат во тие населени места. Согледувајќи ги потребите на децата, односно потребите на родителите од организирана обштествена згрижувачка и воспитна образовна активност на деца од предучилишна возраст, во поголемите населени места во нашата општина, ја продолжуваме мисијата на нашата градинка, која започнавме 2005 година, а тоа е отварање на нови објекти во поголемите населени места со цел поголем офат на децата во градинката во општина Валандово. Идејата за изградба на детски градинки во оваа општина започна во 2005 година, истакна Георгиева. Денес освен во Валандово, градинки има и во Јосифово, Пирава, а од неодамна и во Удово. Тие овозможија децата да посетуваат градинка во населените места и да не патуваат, што дополнително финансиски ги оптоваруваше родителите. Причината за нивно отворање е со намера да се задоволи општествената грижа за децата не само во градот, туку и во селата. Целта беше да се задоволат потребите на родителите и во селските населени места и да се изедначи општествената грижа на децата од предучилишна возраст како во селата, така и во градот. Значи, се роди идејата да се градат градинки во местото на живење, во поголемите населени места, се со цел да се задоволат потребите на современите семејства и во селата. Проектот за изградбата на новоотворената градинка во Удово чинеше 2 милиони и 500 илјади денари. Средства обезбедени од локалната самоуправа на Обштина Валандово, но и Министерството за труд и социјална политика. Градинките во оваа општина им овозможуваат соодветни услови за престој на децата и работат согласно законските стандарди. Во план е да се прошири капацитетот на градинката во Јосифово, но и да се изгради нова за дечињата од селата Балинци и Брајковци.